Добар ден, почитувани, започува уште една нова Телма амбуланта. Петочното издание го реализираме во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Денеска ќе зборуваме за миомите и полипите на матката. Што ги предизвикува? Може ли да преминат во канцерогени творби? На каков начин се третираат? Гостин во студиото ни е професор доктор Васил Илиев, специјалист по гинекологија, акушерство, субспецијалист по урогинекологија во клиничката болница Жан Митрев. Во денешната емисија, почитувани, ќе имате можност и вие да поставите ваши прашања. Се гледаме по рекламниот блок. За миомите и полипите на матката денеска разговараме со професор доктор Васил Илиев, специјалист по гинекологија и акушерство, субспецијалист по урогинекологија во клиничката болница Жан Митрев. Професоре, задоволство е што сте во студиото на Телма. Добар ден. Добар ден. Да ви честитам, денеска е и роденденот на клиничката болница Жан Митрев, 24-ти роденден. Така е. Денеска е ден кога пред 24 години е формирана и основана и почнала со работа клиничката болница Жан Митрев клиника, тогаш наречена Филип II. И ете тоа се повеќе од полнолетство, многу повеќе, 24 години успешна работа во добробит на пациентите, решавање на секакви типови на случаи. И денеска болница која што обезбедува изузетен квалитет на сите аспекти на болничко лекување и амбулантски третман, односно амбулантска сервис пружање на различни типови на пациенти. Ви посакувам уште многу успеси понатамошни во работата на болницата, професионални секако. А ние денеска ќе зборуваме за нешто што е исто така дел од болницата, значи има и дел за урогинекологија и за гинекологија и акушерство. Миомите се многу чест проблем кај жените. Најдов еден податок дека 70% од жените до 50 години ќе развијат миом. Па што се тоа миоми? Тумор ли е? Да. Значи, во текот на животниот век жената поминува низ три доба. Тоа е бебешкиот или да речеме јувенилен период, репродуктивен период, пременопаузален и постменопаузален период и сениум на крај. Во периодот на репродукција е многу често појава на бенигни заболувања, меѓу кои спаѓаат и миомите. Миомите се бенигни заболувања кои што се продукт на бујање на така наречени сврзни влакна или мускулни влакна во зидовите на матката. Може да се лоцирани на различни места и зависи од нивната позиција во самата матка, во самиот утерус каде се наоѓаат, така и симптоматологијата што ја предизвикуваат, односно последиците кои што може да настануваат. Доколку се наоѓа на близу до слузницата на матката, предизвика обилни крварења, или доколку се работи за желба за репродукција, односно за бременост, предизвикува неможност за бременост или предвремени абортуси, односно спонтани абортуси. Доколку се наоѓа во телото на матката и на површината на телото на матката, на различни локации, се разбира, може да предизвикува чувство на надуеност, чувство на побилни крварења, менструални или интерменструални. Доколку се наоѓа на предниот зид, често пати притиска на мочниот меур. И пациентката се жали на чести нагони за празнење на мочниот меур, чести инцидентни губења на урината, неволни губења, така наречени инконтиненции кои што доаѓаат поради притисокот неволен од страна на туморот кој што го притиска предниот зид, односно горниот зид на мочниот меур. Може да има проблеми со, да речеме, дебелото црево? Апсолутно, често пати доколку се наоѓа на грлото на матката или се наоѓа на задниот зид, зависи од неговата големина. Значи може и во абдоминалната празнина да излегува и таму да абдоминалната притиска. Да, имало случаи каде што се туморите големина, човечка глава па и поголеми уште развиваат и тоа се е последица на не се знае точната причина зашто настануваат. Се мисли дека женските хормони, најчесто естрогените, естрогени има повеќе типови, се причина да даваат стимуланс за бујање на овие клетки и во 99,9% се тоа бенигни, значи не малигни промени. Но можат ли да преминат во малигни? Можат, да. Статистиката е многу така интересна наука. Вика 0,1% може да се претворат во саркоми. Значи, сега да објаснам дека генерално малигните заболувања, ако се од епител, се карциноми. Ако се од сврзно ткиво, се викаат саркоми. Тоа е, значи, некој вид на, сега да кажам, морам карцином, малигно заболување на миомите, кај што се трансформира. Тоа е толку мал процент, 0,1% од сивкупните. Овој процент е статистички, знаете, не мора секој миом да подлежи на евакуација. Да се
вади миомот. Има често пати миоми кои што не прават проблем, кои што се многу мали или кои што се јавуваат во период кога не предизвикуваат никакви симптоматологија. Значи не значи жената може да има миоми и да нема никакви симптоми. Ништо од тоа што го набројавте пред малку. Апсолутно, да. Може и тоа. Често пати имаме такви примери каде што наоѓаме постојање на миом, ематозна структура, некоја фибромиом, доколку има повеќе сврзни влакна, го добива насловот фибромиом, кој што го пратиме доколку не покаже нагол раст или не предизвика некои симптоми поради своето присуство, може да биде пратен со тек на време и да се очекува дека тој нема да предизвика. И ако предизвика, onda се интервенира. Сега, како се решава? Веројатно е следно. Ќе стигнеме до решавањето, сакам, имам уште неколку подпрашања во однос на миомите. Доколку кај некоја жена се јави еден миом, дали постои ризик да се развијат повеќе миоми? О, да. Тоа е интересна, се познати така наречени миома фамилии. По женска линија се насредува капацитетот, односно наводници капацитетот за развој на миомите. Кога постои еден миом, многу често се дешава да се развие друг, што не мора да е на исто место и не мора да е иста димензија, може да е помал, може да е поголем, зависи како се одвива. Иначе тие се фамилии каде што се познати миомите. И полипите, што испомнавте вие во најавата, се во истата група, на истиот геномска алеја, се наоѓаат каде што се као локус минорис, значи слаба точка за развој на поедини значи некаква промени. наследна компонента, има докажана наследна компонента. А од што зависи со која брзина ќе растат? Може ли вака на еден преглед, ако забележите дека пациентката има миом, да кажете да, овој миом ќе расте брзо или пак нема? Па, од прилика може да се насети доколку се најде појачена васкуларизација. Има миоми кои што васкуларизација значи повеќе крвни садови што садови донесуваат исхрана, кислород за да може да се хранат клетките, логично. Иначе многу често миомот од само растење ни прави па притисок на своите крвни садови што доток прават на храна и настанува така наречени умирања внатрешни или некрози внатрешни во самиот биом. Тоа е веќе добар знак. Големината самиот притиски се само уништува. Да, и тоа е веќе добар знак дека тој треба да се евакуира. Тогаш значи треба да се евакуира. Тоа е добар знак, да не се толерира постоење на миом со некрози во неговата внатрешност. Споменавте дел од ризик факторите кои што се поврзани со појава на миоми, ние издвоивме некои од нив, еве може да погледнеме. Вили тоа е појава на миомите во семејството, што веќе споменавте дека наследната компонента има некаков фактор, дебелината, хипертензијата, раната менарха, односно првата менструација, намаленото ниво на витамин Д во организмот, редовната конзумација на алкохол, исхрана богата со црвено месо. Значи гледаме дека и животниот стил, професоре, влие врз појавата на овој проблем. Апсолутно, знаете, ова се статистички податоци вадени врз основа на епидемиолошки студии кај пациенти и да популации во светот, што се големи популации, големи бројки обработени во светот тоа. Знаете, животниот стил е многу важен за генералното здравје, општото здравје, за системот имунолошки, затоа што клетките во нашиот организам перманентно рециклираат, односно едни умираат, други се раѓаат. И ако достои тој коректен turnover, што го викаме, промена, значи се чисти дебрисот што останува од мртвите клетки на време, многу се подобри условите да се спречи развој на некоја заболување, односно развој во конкретниот случај збориме за миомите. Значи генералното општо здравје со правилна исхрана, добра тежина, односно необезност, постоење или не превише слабост, витамински препарати, Д витаминот е посебно популарен од кога короната дојде на дневен ред. Д витаминот и се мери сега, Д витамин концентрација и сето тоа е изузетно важно, дефинитивно. А возраста, дали е важна? На која возраст се добива? Период е таргет кога миомите се јавуваат и кога може да предизвикаат значајни промени. Ке млади девојчиња може да се појават или не? Да, теоретски да, нема зашто да не, али многу поретко. Вела до 50 години некои статистички податоци што ги најдов. Зошто 50-та година е всушност горна граница за нивна појава? Околу 45-6 години и 55, тоа е една поголема временска дистанца, поштува менопозалните тегови и тогаш се намалува количината на естрогени. А вие се сеќавате, јас спомнав дека естрогените се инкриминираат за нивни развој и така се очекува дека тогаш некоја голема најава на нови миоми да почнат да растат брзо е изузетно ретка.
А во менопаузата што ќе се Во случи со менопаузата, тоа миомите? е познато, дури колеги, ние го кажуваме тогаш, демек, ајде сега нема да има доволно естрогени, па нема да растат, или тоа е во принцип окей, и тоа е прифатлив момент, само не треба да се ослони пациент, односно лекар, да не препорачува да се ослони пациент на тоа, сега ќе почне да се суша, то така се именува, доколку пациентот има симптоматологија. Аха. Разбирате, затоа што симптоматологијата, тоа сушење е прво арбитрарно несигурно, сакам да кажам, нема да дојде до такво сушење, а симптоматологијата може да предизвикува други проблеми, пак кои што се надоврзуваат, зашто функциите се стално во нашиот организам поврзани една со друга, како ланец на кој што сите алки му се поврзуваат. И ако толерирате една, функцијата на соседниот орган може да биде и како афектирана, и како западена. Тука ги ставивме ризик факторите за развој на миоми, но има ли некои фактори кои што пак го намалуваат ризикот за појава на миоми? Например, жените што користат контрацепција, ќе развијат миоми или пак има помала шанса? Прашањето е $1.000.000 квашен. Вака, не постои во однос на контрацепцијата, постојат индикации и контраиндикации за хормонска контрацепција збориме, така? И во тие релативни контраиндикации постоење на миом да не се употребува хормонска контрацепција. А во релативни, не во апсолутни. Значи има различни типови на контраиндикации. Сега прашањето е многу интересно, зависи кој тип на естроген е во препаратот. Значи општо прашање би било Значи не секој естроген прави проблем, така? Да, би било пожелно така да биде. А кога жената е бремена, може да се јават тогаш миоми или не? Да се јават не, него да постоечки миом доживее раст. Поголем раст да поживее, односно понагол раст да доживее. И е причина повторно хормонскиот уплив што постои во текот на бременоста. Тој хормонски уплив и тоа го стимулира растот на миомот. И ние стално правиме некој баланс меѓу моментот, односно напреднатоста на бременоста и големината на миомот, односно кај се наоѓа исто така позицијата негова е пресудна во текот на бремениот период. Како диагностицирате присуство на миом? Дали при класичен гинеколошки преглед со палпација можете да кажете дека има миом? Да. Или не? Значи, диагностиката е релативно лесна за миомите при гинеколошки палпаторен преглед. Тоа веќе може да се осети, доколку се работи за помал, посебно ако е во самиот зид, значи интрамурално ако е сместен, ултразвучниот преглед е суверена метода и тогаш веќе имаме дијагноза каква е сигурна. Во тој поглед дори и може да се видат и миоми кои што се во милиметри, да речем. Аха, значи навистина мали. Да, навистина. А ако некогаш постои сумнеш да не сте сигурни за што се работи, се применуваат можеби некои сликовни методи, магнетна резонанци слично? Ако се сомневаме дека има преназначени карактеристики кои што удараат од сликата за еден миом, еден фибромиом, би било добро да се направи еден магнет, сплашејќи се од тој 0,1% можно малигнизирање, односно саркомска трансформација да не настанала. Ајде сега да зборуваме за што се презема кога ќе диагностицирате ка пациентка присуство на миом. Еве, доколку пациентката нема никакви симптоми и е возрастна, во период на перименопауза, што ќе направите? Ќе следите само или не? Прво зависи од големината негова и од позицијата. Никаква симптоми, не врши некој притисок или некоја дисторзија или некој проблем во смисло на функција на соседните органи, онда би нормално би закажале дека би требало да се видиме на следна контрола, да видиме диференцијација дали постои раст. Дали постои разлика меѓу овој наод и наодот кој ќе биде речеме за 6 или за 12 месеци. Тоа е солиден пристап према еден миом. Кога сте сигурни дека е миомот, значи рековме не расте, не врши дисфункција нити локално, нити на околните органи. Значи треба да се следи на 6 до 12 месеци. 12 месеци зависи од тој период. И се следи големината, дали расте или пак се намалува, така? Да, ова е во период, рековте вие, перименопаузалниот период, кога веќе почнуваат тие перименопаузални симптоми, значи веќе дошло до пад на хормонскиот уплив, што постои. Но некога жените имаат симптоми, продолжени менструални крварења, обилни менструални крварења, се јавува анемија, не може крварењето да запре и слично. Да, тоа се све индикации, добри индикации за
евакуација на миомот. Многу зависи. А давате најнапред хормонска терапија, докторе? Пробувате на таков начин Да, се стабилизира крварењето? И најчесто тоа е поврзано и со анувулаторни циклуси. Сега тоа е малку една друга тема, ама е поврзана во истиот момент. Тој период од животниот циклус настанува. Значи, постоење на миом, ако е поврзан со анувулаторен циклус, каде што нема двофазност на месечниот циклус, тогаш е апсолутно потребна хормонска субституција, синтетска хормонска субституција на фазата која што недостасува, тоа е втората фаза, нели? Да се види и да се искоригира тоа крварење кое што е ирегуларно. И доколку тоа се повтара, а миомот се зависи каков е миомот, кај се наоѓа, пак ќе повторам тие работи, еден субмукозен би го рекле миом, и со анувулација, доколку постои во тој период, што е честа појава, не, доаѓа во предвид да биде и третиран. Покрај хормонскиот субституцијата што ја правиме. Пред да преминеме на третирањето, најдов уште еден интересен податок. Велат лекот за day after, што се нарекува, тоа е итна контрацепција, може да влијае во намалувањето на миомите. Тоа е интересно. Не знам кај сте го нашли тоа. Тоа не знам кај сте го нашли, ама тоа day after е исто висока доза. Тоа е голема доза на хормони. Да, на хормони и се дава нагло, али тоа е еднократната давање, така да ја не знам колку може на миомот да има реперкусија во однос на долгиот век негов. Често пати имаат спор развој. Не е тоа така некоја флудрујантен темпо на развој, посебно кој што спомнав, тој перименопозален период. И да расте, тој нема така брзо да расте. Остануваме на тоа дека тие остануваат миоми, не се влагаат во малигнитет. Тоа е дискусија многу важна, тука треба да биде кад поинтот. На каков начин се отстрануваат од матката миомите? Зависи од возраста на пациентката. Значи, постои метод да се евакуира миомот, било со вадење само на миомот, што се вика миомектомија, и таа миомектомија може да биде отворена метода или може да биде лапароскопска метода. Значи, може да биде класична хируршка интервенција или може да биде лапароскопска хируршка интервенција. И во перименопаузален период, кога има повеќе миоми, кои што прават и други проблеми во однос на функција на околина, доаѓа во предвид да се заедно со миомот, односно со миомите, извади и матката, односно се извади утерусот. И тоа се вика хистеректомија. И хистеректомијата може да биде со отворена метода или да биде лапароскопски изведена или некогаш многу ретко кога се работи за миом на грлото на матката, што е редок случај, тогаш може и вагинално да се пристапи према неговиот третман со тоа што треба да се многу солидно обработи тој цел процес вагинален поради просторни капацитети за работа. Тоа е тоа. Доколку се отстрани само миомот, постои ли веројатност повторно да се јави на истото место? Теоретски да. Али, ако е во перименопаузално, тие можности се многу ниски, многу мали. Но во оној репродуктивен период кај жената? Во тој репродуктивен период и постои можност. Знаете што, во репродуктивен период, кога се вади миом, се води рачун дека жената сака да остане со утерус, да биде менструална, или се води рачун дека жената сака да репродукција повтори или реализира. И тогаш безкомпромисна е борба. Нема, морате да извадите. Јас имам случај кога сум извадил 18 милиони од 1, 2, 3 и повеќе и фала Богу истата пациентка има завршена со репродукција. Така да тоа е многу важно и многу специфично према секој пациент, индивидуален е пристапот во овој случај. Професор, има замрзнување, горење на миомите, има некои такви пристапи. Да, има и такви методи. Дава ефикасен резултат? Има ефикасност, посебно репродуктивен период, рана репродуктивен период, кога се сушат у суштина, васкуларизацијата на миомот се суши, тоа е рентгенолози го прават најчесто, и се обризгуваат специјални материја која преку вената, односно артеријата, која што го снабдува тој дел од утерусот и предизвикува емболизација на артеријата на утерусот. Да, емболизација, да. Материја која е интимата на артеријата ја гори, они се залепува и таа не функционира, се развиваат колатерали да снабдат околното ткиво, али миомот да не добива и он тогаш колабира. Односно се суши, како вика. Се суши. Што вие советувате? Зависи многу индивидуално, нема општ совет за миом. Многу индивидуално од возраста на пациентката, од големината на туморот, локацијата на туморот и последиците што ги предизвикува,
врз околните структури, посебно за бешиката. Еве, јас спомнав, морам да спомнам директно, има многу често пациентите се жалат на често мокрење и на честа инконтиненција поради присуство на миом кој што притиска на бешиката во секојдневниот живот, активност, движење, доаѓа до интимен допир на тој дел, кој што е на преден зид, кој што е доволно голем да врши притисок. А не е тоа општо да се свати. И добидува така наречена неволна инконтиненција, стресна инконтиненција поради присуство на миом. Професор, ги поканим и гледачите од овој момент да се вклучат во Телма амбуланта со нивни прашања. Почитувани телефонскиот број ќе биде испишан на екранот. Се случува ли жените што имаат миоми да не може да забременат? О, да. Миомот субмукозен, ја го спомнав тоа, ако е под слузницата на матката и кој што во голема мерка ја руши шуплината на матката, може да биде добра причина или да не може да забремени или да има така наречен спонтанни абортус и да не може да реализира жив и здрав доносен плод. И тогаш се пристапува кон евакуација негова со цел да се овозможи терен за развој на нормална бременост. Да. Покрај миомите тука се и полипите. Да, тоа е иста група. Обично кога ќе споменеме полипи, првата асоциација ни се полипи на дебело црево, па потоа ризикот развој на карцином. Дали и тука постои истиот ризик за малигни промени? Не до тој степен како на дебелото црево, али да, постои и во пракса постои на полипи во секојдневната пракса и во теоријата медицинска, гинеколошка, треба да се евалуира хистолошки, значи треба да се евакуира. Секогаш треба да се отстрани, значи. Да. Тоа е посебно зависи од неговата локација и димензии. Треба да разликуваме. Се ризични? Да, треба да разликуваме позиција негова, кај се наоѓа. Едни полипи се наоѓаат во слузницата. Добра. Едни полипи може да се наоѓаат на грлото на матката што е во вагината. Имаме некои фотографии за полипи, нека ги пуштат во текот на емисијата. Овие се миоми што гледам на фотографиите. Да, имаме и полипи, да. Ке може и да ги скоментирате во текот на емисијата. Треба да се извадат и да се хистолошки евалуираат. Да. Ова се полипи, ако не се лажам? Да, и тоа е идеален полип, гледате на тенка петелка. На петелка кој што? Овој полип би се извадил многу лесно. Значи мора да се извадат, дали вадењето ќе биде со отворена метода, што е идеално хистероскопска модерна метода, значи се влага преку канал во шуплината на матката, на инструментот напред има светло, позади е камера, на монитор се гледа каде е базата на полипот и со ректокаутер се сече од базата на полипот, се вади, се праќа на хистологија. Постои метода на слепо вадење, со така наречена киретажа, каде во матката се прави киретажа и во тој случај се очекува дека ќе биде изваден и полипот. Но може ли тогаш да настане некаква грешка, да остане сепак полипот при киретажата? Може, затоа што немате визуелна контрола на базата, да речам, на целоста на полипот и така. Тие се две методи кои за ваков тип на полипи на слузницата, на ендометриумот, се применуваат. Професор, има гледачи, пред да преминеме на предвидениот концепт за денеска, ќе им дадеме предност на гледачите. Добар ден! Добар ден за првиот гледач во денешната Телма амбуланта. Добар ден. Пред се голем поздрав до студиото. Благодарам. А посебен поздрав до најголемиот стручњак во Македонија, професорот Илија. Сакам да го поставам следното прашање. Јас сум оперирана пред 3 години од миом на матка, каде што ми се извадени и јајниците и матката. Меѓутоа, после извесен период ми се јави инконтиненција. Следното прашање е, таблетите не помагаат, дали има соодветно решение за мојот случај? Ви благодарам за вклучувањето во програма, токму и ова беше дел од денешниот концепт. Така, следно. Да го слушаме прашањето и на следниот гледач, за да не чека, па ќе дадете одговори на двете прашања. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас и до професор Илиевски. Јас сакам да поставам едно прашање кое што е надвор од темата, меѓутоа професорот може да ми одговори. Јас пред 13 години, додека тој беше во Свети Лазар, беше направена некоја корекција со затегање. Беше спуштена бешиката и беше направена некоја корекција со затегање. Меѓутоа сега проблемот се врати повторно. Дури има и инконтиненција. Сакав да го прашам докторот, дали е можно повторно некаква интервенција да се прави или мора да се вади матката или дали постои некаква таблетарна терапија, нешто слично. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Повелете, професоре.
Првата гледачка Така. има Извадена извадена матка. хистеректомија и останата е вагината која што завршува слепо. Вагината е централен орган во карлицата. Женските карлици се широки и сите органи во нашиот организам, машки и женски, се на нешто или легнати или обесени. Значи, они имаат своја позиција и во таа позиција сите вибрираат. Значи, нема орган што е фиксиран. Мора да вибрира органот за да одржува комплетна функција. Секој орган не е случаен. Ние имаме функција, на секој орган постои функција. Кога ќе остане вагината слепо завршува, се наоѓа во центар на делување на силите. Кога ќе трчате, работите, напнете, накашлате, се смеете, идете, ако имате обстипација, па идете у тоалет, па мора да имате мака за да го испразните дебелото црево. И сето тоа се силите по законот на физика делуваат во една точка. Таа точка паѓа токму на вагината и на мочниот меур. И често се дешава да таа наречена волт пролапс, ние го викаме, значи тоа е комплетен или инкомплетен пролапс на вагината, заедно со мочниот меур и предниот дел зид на дебелото црево се спуштат. И може да се спуштат до различни нивоа. Може да се спуштат интравагинално, кога не може пациентката да го види, но на преглед се гледа, али и интравагиналниот спуст, заедно кога е пропратен со мочниот меур, предизвикува пореметување во количината на празнење, и да е екстравагинално, кога веќе пациентките сами кажуваат дека тоа е спуштено, се гледа. Најчесто вокабуларот имам топче надвор. И сега, инконтиненцијата која што настанува, во сите случаи, не само во овој случај, може да биде од различен тип. Јас тоа веќе го зборам многу пати. Кога инконтиненцијата е поврзана со слабост на сфинктерната функција, се вика стрес инконтиненција. Кога инконтиненцијата е поврзана со дискоординација на инервацијата на бешиката, а таа е последица на таа дислокација која што може да настанала, се вика ургентна инконтиненција. Кај околу 38 до 40% во Македонија, тие се зврзани, и двете постои така наречена мешана тип на инконтиненција. Кога постои мешан тип на инконтиненција, почнуваме да го третираме едниот тип. Многу често пати, кога ќе го решиме стрес инконтиненцијата, значи сфинктерната функција ќе подобриме се на многу елегантна, многу минимална, она именувана е операција, или не е ни операција, тоа е интервенција. Трае 10 минути, истиот ден или утредента рано се бајде си оди пациентот. Често пати се подобрува и нервната компонента, односно ургентната компонента на инконтиненцијата. Кога чувствуват итност за мокрење. Итност за мокрење. Ургентната компонента, доколку не е задоволително подобрена, се третира медикаментозно. Во денешно време постојат веќе повеќе генерации на лекови кои што делуваат со минимални нусе појави во организмот, затоа што препаратите кои што се даваат имаат за цел да потенцираат еден сегмент од аутономниот нервен систем, кој се вика парасимпатичко делување. Ама по тоа дава последици затоа што го супримира другиот сегмент на аутономниот нервен систем. И кога ќе се тоа земе во собир, делува дека новите препарати се многу подобри и се дојдено до ниво кога се комбинира, да речам, пета генерација со четврта генерација да би се постигнал подобар ефект. Многу е важно одржување на или корекција би рекол на атрофијата на вагина. Знаете што синтетски препарати, креми кои што содржат синтетски естрогени, нели? Многу е важно да се има редовно нормално празнење, значи да не постои обстипација на дебелото црево или запек или како се вика веќе. И многу е важно да се одржува нормална телесна тежина. Постоење на диабет, постоење на хипертензија, земање на препарати за хипертензија поради за потенцирање на диуреза, сите тие допринесуваат да мочниот меур не биде капацитетен за комплетна континенција, односно стане инконтинентен, посебно кај пациентки што имаат невролошки проблем, односно што имаат ургентна инконтиненција. Тоа е вака еден оквир за одговор кој што постои. Значи, третман постои, треба да се биде упорен и третманот е подолго трае. Затоа што невролошката компонента не секогаш успеваме да ја покриеме 100%. И 70% кај диабетичари, кај обезни пациенти, кај што нерешена
васкуларизација, односно атрофија на генитални органи кај хипертензичари, 70% е презадоволителен момент да се овозможи мирен сон. Така. Сонот, често пати тоа пациенти го имаат нарушено, заради тоа фреквентно мокрење. И кога ќе се тоа обезбеди, веќе се осеќа многу подобро генерално подобрување на здравјето. Професор, оние кои што имаат од страната матка, често пати се жалат на инконтиненција. Токму така. Треба да се направи тој минимален зафат што го споменавте? Апсолутно, да. Први треба да се постави дијагноза. Значи без тоа не може, зашто многу пати постои и трет тип кој што е поврзан со познато невролошко заболување. Јас тоа не навлегувам сега, тоа се веќе постои четврти тип, така наречена прелевна инконтиненција, ама ќе се задржиме на овие три, значи стрес инконтиненција, ургентна инконтиненција и мешана инконтиненција. Така ги некако тоа се најчести у нашата популација. Значи треба се направи еден лекарски преглед, проценка да направите? Преглед кој што ќе се нотира постоење на стрес инконтиненција и доколку е задоволителен наодот да е захтевна интервенција, многу лесно може да се тоа изведе и како да кажам, денеска во светот и кај нас се води за златен стандард за решавање на оваа проблематика. Јас и имаше недека некој интервју или нешто напишав дека е срамота да не е нормално жените да се подмачуваат во 21 век. Знаете што, имам пациентки доаѓаат и викаат дека па и докторот ми рече дека ништо не е страшно, јас сум родила, што ако се подмачувам? Знаете што, сега не сакам да коментирам во целост, него сметам дека тоа не смее да се дозволи денеска кога постои вака ефикасно и решение кое што, знаете што, нема резови на стомакот, на вагината, ништо, 7 мм е резов. Пациентката него не гледа, него не знае дека постои воопште. Професоре, да се чуди човек. Вториот одговор, да. Имам уште двајца гледачи, така? Вториот одговор е, да, постои решение, иако е правено за тегање, знаете, органите трпат, ако тоа било тогаш, тоа сигурно пред 11-12 години оперираната, ако стабусум ја работел таа интервенција, Нашите органи стареа, знаете, и јас, и вие, и сите ние старееме, и земјата тежа ни е главна одговорност за нашето старење. Поради земјата тежа почнуваме да губиме позиции на народ го вика тонус, го вика бршки, нели? Ете, исто се дешава во целиот организам наш. Исто се дешава и на местата каде што биле употребени за подигање, односно за суспензија, како што кажа пациентката. Тие попуштиле и сега може да се нормално најдат нови места кај што ќе се дигнат. И па ако обезбедат тие 10, 12, 15 години ќе биде идеална позиција. Не можеме тоа да спречиме, не можеме многу да го подобриме старењето. Старењето јас зборам од аспект гинеколошки, нели? Али генерално општото старење на сите нас. Ајде да ги слушаме прашањата и на следните гледачи. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Вака, поздрав до вас, до професорот. Благодарам. Моето прашање не е поврзано со миоми на матка. Се работи во мојот случај за пред 2 години бев со канцер на града. Канцерот беше нели хормонски зависен од естроген. За да повторно се појави канцерот после 2 години, онкологот се сомневаше во хистопатолошкиот наод и се случи значи фатална грешка. Хистопатолошкиот наод излезе дека канцерот не бил воопшто зависен од естроген, односно тројно негативен, а јас во 2 години бев значи без месечен циклус, примав хормонална терапија, значи без потреба. Сега јас повторно примав хемотерапија, се е во ред, фала Богу со мене. Последен контролен преглед имав скоро пред 10 дена, се е во ред со ендометриумот, матка, јајници, тоа се. Сега сакам да го прашам професорот во врска со јас се уште, односно немам циклус, пошто последната инекција примив во декември, Золодекс, ги примав на секој 3 месеца, така одлучи онкологот дека треба да испримам уште 2 инекции, последната ми беше во декември. Сега се уште немам циклус. Дали јас понатака ќе добијам менструален циклус и мислење од професорот дали да се отстрани матката, јајниците, инаку со мајка на 2 деца, на 35 годишна возраст и така. Ви благодарам за вклучувањето во програма, ви посакувам добро здравје и понатаму да бидете добра. Професоре, што би советувале? Суштествено прашање дали јајниците ќе можат да продолжат да функционираат, кој ќе помине повеќе од 3 месеци од последната хемотерапија што е дадена.
Па тоа ќе го направиме со хормонски анализи кои ќе поминат не 3, нека бидат 4 месеци. И ќе направиме еден скрининг да видиме дали има капацитет од јајниците, колку е останато, затоа што секоја хемотерапија врши оштетување на поедини делови функционални од овариумите, од јајниците. Јас би рекол, добре што имате 2 деца, тоа е идеално, завршена продукција, предпоставувам. 35 години се години кога може да се разговара за зачувување на матката, доколку јајниците бидат функционални на свој начин. Нека биде декември, ако била последната хемиотерапија, во април една убав хормонски статус и ќе се договориме. И ултразвучен преглед. Во секој случај е битно да видиме ултразвучно како е позицијата на преостанатите фоликуларни елементи во јајниците. А во однос на тоа што имало карцином на дојка, никогаш не ли се советува да се отстранат матката, јајниците? Ама бил естрогено негативен на ревизијата. Што ме естроген негативен, да, тогаш значи може да... Ако е естрогено рецепторно негативен, не се наложува. Не се наложува, така. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. И јас би сакала да поставам едно прашање. Претходно поздрав до Телма телевизија и до присутните. Благодарам. Само разбор за прашањето е следново. Дали може да се утврди со ехо преглед, дали тој е доволно индикативен за личност во постменопаузален период? Меѓутоа, со извршена хируршка интервенција во 4-та деценија, со диагноза срцевидна или дупла матка. Значи имаше хируршка интервенција за раздвојување на таа преграда, после која што не сум останала бремена, а веќе циклусот е завршен, репродуктивниот период е завршен, па ме интересира дали таа интервенција може да даде некои последици за матката во смисла на тумори и дали ехопрегледот е доволно индикативен за диагноза. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Повелете, професоре. Значи, последици од тоа што е матката била таква па е коригирана, не во однос на тумор, али дали матката како своеволно не може да развие, да теоретски сите матки што се инситу во организам може да развијат тумор. Сега пациентката нема мезис, така разбрав, е во постменопауза, така да веројатноста е многу малечка. Лузните од операциите не се некаков ризик за... Ако збориме на статистички, да, постои таков некој процент минимален, али сега тоа не значи дека треба да се во постменопауза евакуира матката, затоа што имала творога матка или матка со септум, така ми се чини дека беше презентирано. Да, не морате да се брините. Редовни контроли како на секој што следува ќе си го правите. Треба да фатиме уште еден дел. Ќе фатиме, само сакав уште едно прашање за полипите. Во однос на ризик факторите, може да ги погледнеме. Вели ризик фактори за појава на матка се перименопауза, менопауза, дебелина, земење системски терапии за време на менопауза. Прашањето ми беше, дали полипите почесто се развиваат кај повозрастните жени во споредба со помладите? Да, ама полипите повеќе кај повозрастните жени се на грлото на матката, додека на стузницата на матката повеќето се кај помладите жени. И уште едно прашање за полипите, дали може полипот само од себе да се замине за време на менструалното крварење? Може, затоа дефинитивна диагноза за постоење на ендометриален полип правиме непосредно по завршеток на менструалниот циклус. Значи се однесува тој како туѓо ултразвучен преглед. Како туѓо тело се однесува во матката, матката се обидува да го изфрли? Едноставно често пати полипот се презентира како насобир на ендометриални клетки, кои што има некоја база структурна која што е фиброзна или помала или поголема, и пошто менструалниот период е последица на љуштење на таа слузница, се дешава да се изљушти тој или некако полип, као ендометриална насобир на клетки, да се изљушти и затоа никогаш не поставуваме дефинитивна диагноза за постоење на ендометриален полип, додека не се направи ултразвучен преглед непосредно по менструалниот циклус. Повелете, сега можеме да преминеме. Јас сакам да надоврзам на мочниот меур, пациентката прекрасно прашање, првата пациентка што постави, за извадена матка, останата бешика и овој вагина на која се спушти бешика заедно со вагина и сето тоа. Значи, во сите периоди од животот нашите органи мора да останат помалку или повеќе
на својата позиција. И сега спомнавме старење, се спушта све ова. И токму тој период кога го одржуваате, секој се бори најчесто, посебно женската популација, да оздржи што поише да биде подолг период, да виталност да биде, али под виталност се подразбира многу често младост и ликот да биде. Тоа е поврзано со редовна добра начин на исхрана, вежбање, тежина, односно да избегнување на обезност. И не мора да значи дека сето тоа ќе го очувате, али структурите внатрешни, посебно кај жени кои што имале породувања вагинални, кои што пувале од така наречено нормално породување, каде што имало некоја вагинална интервенција или каде што имало употреба на вакуумни, на форцепси, на такви интервенции, или покрупни плодови што родиле, доживуваат во текот на перименопаузата, кој ќе се намали капацитетот за исхрана на сврзното ткиво и на еластичните компоненти во структурите на пелвичниот зид, доживуваат спад на органите. И спадот на органите е пореметување на функцијата. Значи, функцијата се пореметува кога ќе се наруши позицијата. Посебно мочниот меур е засегнат тука и доаѓа до често мокрење, фреквенција значи на мокрење, чувство на недоволна испразнетост на мочниот меур, репетирани уроинфекции, инконтиненција, подмочување, неквалитетност во однос на локалната хигиена. И сега морам да спомнам, конечно автори од големи популации изведаа еден огромен скрининг на пациентки кои што чувствуваат нелагодност, болка, супрапубично, значи на местото на бешиката. И они се често мокра, мама имам таква тежина, да не знам што ми е, ништо не ми најдоа, бев на амбул ме прегледаа, таму ме прегледаа. И они нашле дека тоа е миофиброзна фреквенци синдром. Така е, миофиброз фреквенци синдром. Значи, објаснување, тоа е сега наслов мој, тоа МФС. Постои необјаснето затегнување на мускулатурата во карличното дно, поврзано со стрес, поврзано со репетирани уроинфекции, поврзано со дислокација на урогенитални органи. Зашто го зборам тоа? Затоа што секој орган покрај васкуларизацијата има инервација. Тој без инервација е мртов. Инервацијата контролира васкуларизацијата. Ние сите зависиме од инервација. И кога се пореметува инервацијата, доаѓа до нарушување на функцијата и сензибилитетот. Сензибилитетот кој што не се губи, него се појачува, се презентира како болка. Значи, затегнување на карличната мускулатура, затегнување на фасцијата, миофасцијален синдром. И објаснување што е, значи, корекција на органите, на позиционирање, реновирање на функцијата на органите. Спаѓа не само вагина, него мочниот меур, ја тука ќе го нагласам највише мочниот меур. Тој е еден орган кој што е многу специфичен. Е мускулен орган со епител кој што е внатре покрен, кој што издржува урична киселина, кој што ниеден друго не може да ја издржи. Кој ќе дојде на кожа, што се подмочуваат, они прават драгади и страшни проблеми. Значи, тој е специфичен епител. Сега, мускулен орган е и срцето. Ама срцето како се полни, така се стега и празни. Он нема никаква акумулација на крв. 80 пати, 70, 60, зависи од капацитетот, од вашата форма. Толку пати у минута, он празни, пумпа. А мочниот меур, што е мускулен орган, треба да биде резервоар. И тоа се обезбедува со таа функција што ја спомнав преска пара симпатична и симпатична, односно автономиот систем, што не го контролираме ние. Сега таа пореметување на позицијата го руши тој систем. Многу логично. И тоа се еден тип кој што на промени кој што се во редот на хернии. Има пациент. Двајца гледачи има, да. Очекуваат да постават прашања. Имаме навистина многу малку време. Аз ќе ги замолам да бидат што попрецизни во поставувањето на прашањето, за да може да добијат одговор. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Вака, да си го поздравам докторот, само сакам да ми е здрав и жив. Од многу години мене ме има оперисано и сум си добра.
немам прашања, него само ќе му кажете за дека јас во правобранителство се работев, што го поврзува со Цветанка во Струмица за денационализацијата. Така, и само сакавте да го поздравите. Така. Ви благодарам. Да си го поздравам многу докторот, пошто многу сум радосна што го видов сега после толку години. Ви благодарам за вклучувањето во програма, да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Еве ќе му дадеме можност уште една на гледачо да се вклучи во програма. Добар ден. Ало? Во програма сте, ве слушаме и го очекуваме вашето прашање. Повелете. Ало? Добар ден. Добар ден, ке ве молам. Едно прашање имам. Нешто го разбрав докторот, ама нешто не. Јас сум оперирана пред 3 години. Така? Од матка и јајници. Има циста на јајникот и извадена ми е матката и јајниците. Ама при породување на првото дете, сум возрастна, пред 40 години, повлечена ми е бесиката. Сега и бесиката е спадната. А приликом операција бесиката не е подигната. Сега ми прави проблем и поново носам прстен. И кога одам на прегледи, со ехо прегледот, докторот гледа на самата вагина крв, а и плюс некогаш и на јас наоѓам крв на ракото, не се подмочувам, али тоа е тоа. Што понатака од докторот сакам да чуам? Така, што понатаму може во вашиот случај? Ви благодарам за вклучувањето во програма. Да, и ова е типичен пример. Да, со прстените. Да. Значи, за жалост, често пати ринг песари, прстените, ги употребуваат како дефинитивна терапија за дислокација на мочниот меур, за бешиката, на матката, на сето тоа. Прстените постојат и се наменети за операбилни случаи. Значи, има случаи каде што поради кардиоваскуларни, респираторни проблеми, централен нервен систем проблем, генерално каде што не е дозволена витално незагрузувачка операција. Значи, кога не постои загрузување на животот, не се препорачува операција. И тогаш прстените вршат својата функција да биде подобрена позицијата на некој од овие органи, а не да се употребуваат како дефинитивна терапија. Зашто прстенот е странно тело во вагината, предизвикува комплетна и перманентна пресија на епителот, односно на крвните садови кои се под епителот. Тие не можат доволно да функционираат и да доведуваат нити кислород, нити исхрана, прават рани и прават воспаленија, и прават перманентни инфекции. Тие инфекции ги загрузуваат и мочниот меур. Мочниот меур кога има репетирани инфекции може да предизвика асцензија кај чување на инфекцијата нагоре, према бубрезите. И во тие години обрамените сили се намалени. Па се до тоа ќе го земете вака како постоење, наведува на тоа дека прстенот не е решение на спуштена, односно на бешика и вагина. Нека дојде пациентката да видиме кој степен е на тоа и ќе се искоригира. Во секој случај мора бешниот меур да биде на своето место за нормална функција да има. Професоре, понекогаш и млади жени се жалат на ваков проблем. Им се јавува веднаш по породувањето. Дали ке нив е потребно да се направи некаква корекција или пак Ама рековте вие веднаш после породувањето? Не треба да се прави корекција. Треба да се остави период да помине после породување. Често пати се враќа нормалната позиција и функција. Не знам, леунството би траело, не знам, 40 и колку таму дена, па ќе додајме уште малку период, зависи од пациентката, дали колку се поправила, колку... Веќе споменавте, многу фактори се во прашање. Многу фактори се прашање. И јас затоа реков дека е пристапот многу индивидуален. Многу битно е да биде индивидуален, зашто за секој случај има индивидуално решение. Јас толку години тоа го работам и заклучокот е дека многу пати кога се пишат реферати, ова се речи вака, ова се речи вака, ова се речи вака, да, во тоа е во ред, ама во тоа има уште многу со ситни букви напишано што не се чита. Обичи кога ќе најдеме на интернет, се тоа некој си живо 3 реченици, но никогаш не е така. Да, верувате. Далеко е покомплексно. Професоре, ви благодарам многу за вашето гостување во Телма амбуланта. Секогаш интересни емисии, секогаш можеме да научиме нешто ново. Проблемот со инконтиненцијата, со уриналната инконтиненција, односно подмочувањето кај жените, за жал е голем и често присутен. Порано воопшто не се зборуваше за тоа. Тие се сраме, крие, но сега некако се охрабри. Еве и од тоа што гледаме, се вуват во програма, свесни се за својот проблем и бараат решение.
Ја би бил задоволен ако допринесеме многу да и пациентите, ама и колегите што водат пациенти, било да се гинеколози или матични доктори, и било сите други кои ќе чујат таков проблем, да знаат дека постои убаво и ефикасно и дефинитивно решение. И да заклучиме уште еднаш, не е нормално подмочувањето кај жената во одредена фаза од животот. Апсолутно. Ви благодарам уште еднаш за Ми гостувањето. беше задоволство. Почитувани професор доктор Васил Илиев, специјалист по гинекологија и акушерство, субспецијалист по урогинекологија во клиничката болница Жан Митрев, беше гостин во денешната Телма амбуланта. Ова беше воедно уште една емисија реализирана во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Ви посакувам пријатен ден.